сакал само да споделам неколку кратки импресии од ова што го слушнав од господинот градоначалник доктор Таравари на овој панел овде. Тоа е дека иако сум склон кон критичко восприемање на пораките од политичарите, јас практично и немав што да ставам на критичкиот таз на вагата од тоа што го слушнав од доктор Таравари, заради тоа што Гостивар го гледам и го следам од многу одамна. Од оној немил настан и тежок за гостиварчанки и гостиварчани во 97-та година до денешниот ден. Нормално предизвици има многу, но се согласувам со тоа дека Гостивар може да служи како рол модел за целата земја. Еден мал детал ќе споменам тука, тоа се градинките Мозаик, што ги спомна градоначалникот, а тоа е дека тука функционираат. Да, информирани сме дека функционираат и дека тоа е еден фантастичен метод да се пораснат децата од најмали нозе, да се учат на различностите, да ги препознаат, да ги прифатат, па дури и да ги запознаат различните од себе. Имаше такви и во Скопје, главниот град на нашата земја. Мислам дека во моментов има една или две активни, а имаше многу. Имаше повеќе од колку кај вас, бидејќи нели има многу повеќе жители самиот главен град. Не, сега има една или две што функционираат и тоа можеби сум дури оптимист, али кога велам дека функционира. Тоа е веќе една многу драстична разлика на ниво на една држава која е многу мала и самата по себе, а од Гостивар до Скопје има од прилика пола 70 километри. Значи 20 на минути со возење на еден просечен гостиварчанец. По коридорот ОС. Да. Кој, нели, слушнавме дека е воведво или рида, колку што ја знам. Иако по дефиниција на нештата знаеме дека кога градите патишта, всушност ги градите за да се поврзете, а не за да се сегрегирате и да се изолирате или да создадете некоја друга држава или пак да се сепарирате. Знаете, вие бевте на конференцијата кога слушнавме такви и слични ставови исто така од политичар. Тоа што на Цивил му е апсолутно важно како на организација во која навистина членуваат, работат активно и се раководителки и раководители со години, е самиот многу различен баш како Гостивар. И тука имаме една ситуација во која ние навистина кога сакаме нешто лесно да направиме, знаеме да му се јавиме на доктор Таравари. И тогаш кога сме биле на некои да речеме лични или политички нивоа во мали разлики или малку поголеми некојаш, и тогаш знаеме каде да се обратиме и каде можеме да изработиме некаков настан или некаква активност. Тоа е токму ова Гостивар. И гледајќи го Гостивар, ние можеме да извлечеме неколку препораки како за владата, така за медиумите, така за граѓанските организации, така за општеството во целост. И исто така дури во некоја перспектива, дури и за меѓународната заедница. Јас пред неколку часа се вратив од Мостар, каде што, верувајте, ѕидовите да беа направени од тешки мермерни плочи, ќе беа помеки и попропустливи од невидливите ѕидови што 30 години после жестокиот крвав конфликт во Босна и Херцеговина се случуваат таму. Таму ѕидовите се навидливи и дотолку повеќе се понепробојни. Ѕидот камен можете да го бомбардирате 50 на дена, па дури и Константинопол беше освоен
иако беше не освоив 24 пати со 1000 години пред тоа. Меѓутоа, овие ѕидови не се рушат толку лесно, бидејќи се невидливи и бидејќи се влезени и во срцата на луѓето. И мојата прва препорака во името на организацијата е всушност сите тие ѕидови треба да ги урнеме прво кај нас самите и во нашите глави. Граѓанските организации, извинете, меѓутоа морам да бидам критички поставен кон секторот од кој доаѓам. Граѓанските организации покажаа една многу, најблагокажано, чудна позиција во поглед на европскиот предлог и во поглед на ултранационалистичките протести кои се случија минатата година во јули. Иако темата беа бугарите во уставот, на улиците тие денови се слушаше сатари за албанците, гасни комори за албанците, нели албанците изразени во пежоративната смисла на зборот. Заради тоа првата препорака е навистина таква морална, вредностна е и се однесува буквално на секој човек, меѓутоа на граѓанските организации во голема мерка за тоа што тие живеат од странски пари, од земји каде што владеат вредностите за кои ние денеска зборуваме. И тие треба да го коригираат своето однесување. Не можете вие да бидете граѓанска организација од 8 до 4 и да промовирате европски вредности, а во 4 часот и 1 минута да станете неонацист. Медиумите се огласна табла за ултранационалисти. Наместо да бидат критичкиот простор за јавноста во која национализмот ќе биде сопрен, ќе му се крене рампа, односно ќе се спусти рампа или ќе му се крене тој ѕид, таму треба да се стави за национализмот. Тие всушност станаа места каде што имате директна, отворена, ултранационалистичка порака секој ден на сите можни начини и исто така ги имате, што може би е уште пострашно, ги имате притаените, прикриените, латентните националистички пораки. Владата мора, сега и градоначалникот е лидер на политичка партија која е во моментов дел од владината коалиција. Може би тоа да го искористиме и како можност да апелираме. Владата мора поискрено, поконзистентно, подоследно да се занимава со овие прашања. Навистина за одбележување е тоа дека постои цело едно министерство кое се бави со овие прашања, дека има национален координатор во кабинетот на премиерот кој се бави со овие прашања, дека владата е отворена кон граѓанскиот сектор, па така и ние влеговме во креирањето на стратегијата за интеркултурализам, мултикултурализам и така натаму, подобрување на меѓуетничките односи. Меѓутоа тоа не е доволно. Мора да биде тоа една конкретна, конзистентна, доследна и постојана работа и никакво кокетирање со популизм. Значи, ако јас денеска проценам дека е добро да влезам во џамија или во црква и да бидам придружен од 15 камери, затоа што ќе ми се подобри рейтингот кај неутралците или кај помалку прогресивните или националистите во земјата, мора искрено и сериозно да се преиспитам. Дали ги сакам тие поени сега, одма, заради некое лажно или вистинско истражување на јавното мислење, или сакам да учествувам во долготрајната борба против национализмот и изградбата на мултикултурно општество кое навистина така ќе живее во иднина, сега и во иднина.